Во случајов станува збор за арогантен однос кој што трае со месеци, тоа не е нов процес. Тоа е процес во кој што тие испраќаат писма, на кои што бараат мислење. Ние се состануваме според демократските правила на состанување и според нашите деловници за работа. Ги испраќаме писмата, во меѓувреме тие подготвуваат нови, воопшто не прочитувајќи ги првите, и конечно го изгласуваат без никаков дијалог. Еден пример само, значи, предлог законот од 23 страници од Министерството беше испратен на 18 декември, чинам, ако не грешам, попладне, тоа беше четврток, и бара од 18 декември изјаснување до 20 декември, значи во сабота, на сите членови на УКИМ, а наставното тело на УКИМ е најмалку 2000, околу 2000 наставници, асистенти и професори, кои што во регуларна демократска процедура би се изјасниле минимум неколку дена, а постои закон според кој што јавна дебата не може да трае помалку од 15 дена. Добро, бараа за еден ден и тоа во сабота. Се прекршуваат за Сакам да речам дека тие се однесуваат перформативно како да сакаат дијалог, но фактите на терен зборуваат дека не ги интересира дијалог. Да. Но дури и да бараат мислење, мислењето стигна од сите факултети и од ректоратот добија одговор дека сме против законот, дека треба поголема дебата, да се изнесат сите аргументи. Дел од бегањето зашто они не сакаат соочување, затоа што не можат да одговорат на нашите аргументи.